Почнувајќи од 2001 година, од Амбасадорскиот фонд на Соединетите Американски држави, до сега се доделени 11 грантоа за реставраторски, конзерваторски и други активности поврзани со зачувување и негување на објектите од културен и национален интерес во Република Македонија. Со средства од повеќе од 1 милион долари, во изминатиот период, беше извршена конзервација и обнова на монументалната јавна зграда стоа на локалитетот Вардарски рид кај Гевгелија, беа спроведени археолошки истражувања на Римскиот форум во Стоби, конзервација на ранохристијанските фрески на епископската базилика во Стоби, конзервација и реставрација на црквата Свети Спас во Скопје, заштита и адаптација на турската бања во Тетово, заштита на мегалитската обсерваторија Кокино, конзервација на словенски ракописи од 9 и 10 век од Охрид, реставрација на Даут Пашиниот Амам во Скопје, реставрација на живописот на Шарената Джамија во Тетово, реконструкција на конакот во манастирот Свети Архангели во Кучевиште од 17 век и, како што кажа амбасадорот, се започна со реставрација на црквата и фреските во Светата Богородица, перивлепта во Охрид, која што се планира да заврши до крајот на годината. Ови 11 гранта, заедно со останатите 19 гранта во Црна Гора, Албанија и Косово, овозможија многу вредни споменици на културата да го вратат својот автентичен изглед и во иднина да бидат сведоштво за културата и историјата на овие простори. Во оваа пригода, дозволете ми да лично му се заблагодарам на американскиот амбасадор, господинот Пол Волерс, и да изразам убедување дека залагањата и поддршката која ни ја даваат Соединетите Американски држави во областа на заштитата на културното наследство ќе продолжи и во иднина. Верувам дека македонско-американското партнерство и понатаму ќе представува инспиративен пример за успешна соработка и отворена можност за реализација на бројни проекти од областа на културното наследство која ја збогатува нашата сегашност, но и нашата иднина.